Проектот за превенција против насилство на изборите ќе се спроведува активно и на самиот ден на изборите, велат неговите подписници. Раководителот на овој проект Нелко Нелковски не очекува насилни избори и инциденти на 11. декември, но очекува уште позаострена реторика на политичарите до крајот на кампањата. За очекување е дека последните денови јасикот на политичарите ќе стане по-остар. Но исто така, многу е важно во театарот има правило, треба не да кажеш туку да покажеш. Од она што ние го видовме на терен во нашата земја, од вкупните контакти што ги имавме и со полицијата и со граѓаните, од вкупната анализа која имаме направено, ни еден сегмент не покажува дека има било каква назнака за населство на политичките избори. Де од безбедносните аналитичари исто така не очекуваат инциденти, но повикувајќи се на досегашните искуства, велат дека доколку тие се случат, ќе бидат предизвикани од некои од партиите. Ако вие имате покривање на полиција на сите тие избирачки места, значи подигната е безбедноста, така да нема потреба од никаков страф за време на избирачкиот процес или за намалување евентуално на безбедностната состојба. Нешто што може да треба да не плаши е евентуален некаков политички интерес на една, на друга или на трета страна, да дента на избирачкиот процес би имало некаков инцидент од страна на групи од политички гледишта. Пред два дена амбасадата на САД во Македонија пак апелираше своите државјани на денот на изборите да не се движат во кругови каде има јавни собери за да се избегнат евентуални инциденти. Сепак делот безбедносните аналитичари ова го оценја како редовна процедура кога станува збор за апелите на американската амбасада.